и Општина Делчево се вбројува во општините каде најголемиот амбасадор на македонскиот фолклор и традиција, ансамблот Танец, ќе одржи целовечерен концерт, чиј почеток е закажан за среда, 20 часот и 30 минути на летната сцена во градскиот парк во Делчево. За Бајса Арифовска, еден од членовите на ансамблот Танец, кој веќе 6 децении представува символ на македонскиот фолклор, традиција и култура низ светот, повеќе од чест и задоволство е да се настапува пред својата публика. Што значат овие настапи за мојот роден крај? Супер, се чувствувам прво многу ова меѓу свој народ. Сите настапи ни се драги, ама некако посебно кога доаѓаме на кај тој крај ми е посебно драго некако. Да. Не се опишува тоа. Не сака да, како не. И добро што е надвор, може да дојдат повеќе луѓе. Баш како се вика, народски наотворено. Веќе 6 децении Танец со своите уникатни носи со кои настапува представува вистински подвижен историски музеј на македонското материјално и нематериално културно наследство, наследство кое како и народниот вес е длабоко врежено во подсвеста на секој македонец. Инаку Националната установа за народни игри и песни ансамблот Танец, која одбележува 65 години од своето постоење, своите настапи ги реализира во рамки на годишната програма за културни настани и учества на културни манифестации. Пред Делчево ансамблот одржа концерти во градовите Кочани и Пехчево, а поној во Делчево предвидени и настап пред публиката од Виница.